Уметниците Александра Димитрова и Марија Мицова Гацова започнаа со реализацијата на проектот Мозаика инсталација во организација на Здружението Добре дојде Македонија Велкам центар во соработка со Општина Виница. Проектот се реализира во градскиот парк во Виница, а истиот е со цел промоција на мозаикот како уметност и како занает. Овој проект веќе години наназад го работиме благодарение заедно со Macedonia Welcome Center. Воедно, овој проект кој што е насловен Мозаик инсталација, како културна традиција, мозаикот и современо живеење, е во соработка со повеќе општини, во овој пат е во соработка со општина Виница. Значи, станува збор мозаик инсталација која што ја изработуваме и ја имплементираме во еден простор во градскиот парк на Виница. Во овој проект сум уклучена јас како автор на идејно решение и во создавањето заедно коавторски го создаваме со колешката Марија Мицова Гацова, која што е ликовен педагог исто од Кочани. Како што кажав, благодарение на Здружението Macedonia Welcome Center го работиме заедно овој проект. Овој пат истиот е финансиран и е поддржан од Амбасадата на Швајцарија на Република Северна Македонија и од Министерство за култура на Република Северна Македонија. Сите заинтересирани граѓани во изработката на мозаика инсталацијата може да се вклучат секој ден од 14 до 19 часот, заклучно до 13 септември. Проектот е поддржан од Амбасадата на Швајцарија во Македонија, Министерството за култура и Општина Виница.